Добар ден на сите почитувани представници на медиумите. Денес продолжуваме со серија на факти и аргументи да го разобличуваме неспособниот неуспешен тим на Марија Лестински и ДПМН. Пецо Димовски, универзалниот кадар на ДПМН, актуелен директор на районното комунално предпријатие Пазари, кој претходно беше директор на градската болница Борка Талевски и командир на полициска станица Прилеп, исто како и другите директори од тимот на Марија Лестински, ќе остане запаметен по рецептичкото донесување и раскачкување на предпријатието. Директоре Димовски, со вашето недомаќинско раководење го потонавте предпријатието во огромни долгови кредити во висина од 6,5 милиони денари, кои сега треба се покрива со дополнителни 3 милиони денари од џебот на граѓаните на општина Прилеп. Најголем дел од средствата ги потрошите за изградба на кванташки пазар кој никогаш не проработи, како и за покрив на зелениот пазар кој падна од првиот снег. Почитувани сограѓани, за прв пат од своето постоење јавното комунално предпријатие Пазари во загуби. И покрај тоа што дупло ги изгонени цените за кирија на тезги, го превести текстилниот пазар, а сега го продави млечниот пазар кој во строгиот центар на градот на површина од преку 1600 метри квадрата. И каде предпријатието располага со многу дуќани. Во оваа прилика ќе поставим неколку директни прашања до директорот на пазарите. Господин Димовски, има ли економска логика да се срушат дуќаните кои на јавното комунално предпријатие Пазари му носат голем приход, само за да се добијат канцеларски простори? Господин Димовски, зошто подолг период се запуштени се распаѓаат 7-8 дуќани во централното градско подрачје, од кои своевремено Пазари остваруваше приход? Почитувани сограѓани, ова е уште еден обид бизнисмените близки до Марија Лестински пред неговото дефинитивно заминување да се стекнат со атрактивни парцели во центарот на градот на сметка и на грбот на граѓаните на општина Прилеп. Ви благодарам.